Со Народната банка во светот на финансиите. Барање за кредит за населението. Кредитот е должничко-доверителски однос во кој банката ви позајмува парични средства на одреден рок, кои што треба да ги вратите зголемени за камата. Што треба да знаете кога аплицирате за кредит? Определете каков вид кредит ви треба. Изберете каде е најдобро да аплицирате според понудените услови. Барањето за кредит вообичаено ги содржи сите релевантни информации за кредитобарателот. Покрај личните податоци, задолжително се наведува просечната плата во последните неколку месеци и имотната состојба, врз основа на што банката ќе ја оцени вашата способност за отплата на кредитот. Задолжително, кредитодавателот ја проверува вашата тековна кредитна задолженост и кредитната историја. Тоа може да се провери од извештај кој што барателот може да го добие од кредитниот регистар на Народната банка или Македонското кредитно биро, од што во голема мера зависи дали ќе го добиете бараниот кредит. Тоа значи се проверува дали тековно имате и други кредити, дали имате други долгови и наплатени обврски, дали навремено сте ги отплаќале претходните кредити во минатото. Прашајте ја банката за сите аспекти поврзани со кредитот кои што треба да бидат наведени во договорот. Каматната стапка ќе биде фиксна или променлива? Колкава е затезната камата? Има ли можност за предвремена отплата? Колку ќе изнесува ратата? Изберете кредит што им одговара на вашите потреби, но и на вашата финансиска можност за отплата. Направете добар финансиски план и бидете подготвени да ги исплаќате ратите навремено, согласно со динамиката предвидена во кредитниот договор. Бидете мудри со парите. Поддржано од Европскиот фонд за Југоисточна Европа.